турбулентен ден во судскиот совет. Писмото на амбасадорката Анджела Агелер ги скара членовите на судскиот совет со председателката Весна Дамева. Таа денеска беше експресно разрешена по барање на нејзиниот заменик Селим Адеми, кој ја обвини дека го криела писмото и ги нарушила меѓучовечките односи. Председателката е разрешена и веќе не може да раководи со седницата. Утре во 11 часот закажуваме нова седница. За денеска седницата е завршена. Дамева пак во своја одбрана посочи дека е подламока причината за нејзиното разрешување. Вели станува збор за надворешни нарачки и желби за избор. Дамева тврди дека писмото од Агелер им го поделила на сите свои колеги. Очекував првата ден, а тоа беше во понеделник, сите да се соберите и писмото да биде детално прочитано и не случајно ви го подели во копија, бидејќи сметам дека секој од нас треба да ги има и текако тие констатации, бидејќи меѓународната заедница вложува и средства, и напори, и целата поддршка дава, а ние за жал им враќаме лошо. Во разговор за ТВ24, вели клучна причина за разрешувањето е низината борба за владење на правото и случајот со судијата Енвер Беџети. Беџети беше судијата за кој судскиот совет констатираше дека неоправдано со месеци во фиока го чувал предметот таргет тврдина. Писмото на Агелер го добил и премиерот Димитар Ковачевски, кој одговарајќи на новинарско прашање, укажа на она што владата досега го направила во судството, а вината за блокираните закони во собранието ја префрли на опозицијата. Најголемиот дел од тие закони се блокирани од страна на опозицијата, во делот на платите на судиите, во делот на реформа на судската академија, тоа е се блокирано во собранието. Одговор може да ви дадат од опозицијата, од кои причини ги блокираат тие закони во собранието. За председателот Пендаровски, пак она што го пишува Агелер не е ништо ново. Тој вели, писмото не било доставено до него, но е во контекст на она што амбасадорката и досега го збогувала јавно. Можам да коментирам само врз основа на медиските написи кои сум ги видел. Предпоставувам дека станува збор за опис на состојбите и критики на состојбите од делот на правосудството на фонот на она што американската амбасадорка го зборува неколку месеци назад, меѓутоа не можам да зборувам во детали затоа што такво писмо до мене не е доставено. Писмото на Агелер е доставено и до Министерството за правда, од каде пак не сакаа да ја коментираат неговата содржина, а истото е адресирано и до шефот на дипломатијата Бујар Османи, како и до Врховниот, апелациониот, но и до уште неколку основни судови во земјава. Од апелација вчера веднаш излегува со соопштение во кое се правдаа дека работат со намален кадар, но посочија и дека со толков број на вработени, тие работат ефикасно и професионално. Инаку токму апелација беше главна точка на критика во писмото на Агелер, кое изрази разочараност и загриженост по однос на големиот број на предмети од високопрофилна корупција, кои апелација редовно ги враќа на повторено судење, со што се отвора простор за нивно застарување.